не седаат цело време на телефонот и да порачуваат од Тему или да гледаат Инстаграм, Фейсбук, туку да се посветат на законите, затоа што има одредени пратеници кои што, да ги прашате, не знаете зошто гласаат. Тоа ми беше поентата. Извршната власт поднесува предлог на закон до собранието, законодавната ги штанца тие закони како на некаква лента која што Се извинувам. се наоѓа. Јас мислам тоа е така затоа што изборниот модел тоа го дозволува. Доколку не се смени изборниот модел и доколку ние не бидеме една изборна единица со отворени листи, па тогаш да го видиме квалитетот на пратениците кои доаѓа. А сега со таков воспоставен модел, самите лидери на партиите, односно потесното раководство, ги креираат листите, не за носителите, туку за останатите. И затоа мислам дека квалитетот на дебатата во самото собрание е на тоа ниво.